Во Штипската клиничка болница отворен центар за рехабилитација, каде дел од повредените во дискотеката Пулс со хидротерапија, електропроцедури и кинезитерапија ќе може полесно да закрепнуваат. На одделот за физикална терапија при Штипската клиничка болница подготвени се 50-тина болнички кревети, каде што ќе се хоспитализираат потешко повредените. Пациентите почнавме да ги примаме од пред ден-два, а сите капацитети во клиничка болница Штип, тоа се 50 легла стационарни и капацитетите на одделението за физикална терапија при јавна здравствена установа Општа болница со проширена дејност Кочани, се ставени во функција. Потешките случаи ќе се лекуваат стационарно кај нас и дел во болницата во Кочани. Во физикалните третмани ќе бидат вклучени лекари специјалисти и обучен физиотерапевтски кадар. Доколку има потреба, ќе се ангажираат и лекари од другите болници во државата. Дополнително, со пациентите со изгореници ќе се работат и вежби за дишење, кои ќе бидат од голема важност за нивно брзо заздравување и закрепнување. Пациентите се со тешки изгореници и контрактури, но имаме голем дел пациенти и со фрактури и со ампутации. Таму ќе имаме целосна рехабилитација на скршениците и изгорениците, но и вежби за дишење кои се дел од рехабилитацијата на пациентите со изгореници. Физикалната терапија располага и со базен со термална вода од изворот на Кежовица, која се смета за една од најлековитите води во Европа. Истиот се користи за вежби и лекување на пациентите главно со фрактури. Доктор Костадиновски упати апел пациентите со изгореници да не користат мелеми и креми од надри лекари, туку да бараат соодветна лекарска помош.